Неочекуваат ли предвремени парламентарни избори? Опозицијата јасна, лидерска средба треба да има и на неа да се договори за кога ќе се одржат изборите. Од власта пак без конкретен одговор. Сакаат лидерска средба, но со повеќе теми. Лидерот на опозицијската ВМРО, ДПМН Христијан Мицкоски, во интервју вели дека државата туне на сите полиња, а она што е неопходно да се направи за да се сменат работите, се само предвремени избори, бидејќи во Македонија нема политичка клима за диалог, туку само криминал и корупција од страна на властите. Лошо е во државата, лошо се живе. Овој начин на функционирање е погрешен. Ова што се случува и што е денешно секојдневие, мора да заврши со предвремени парламентарни избори. Неколку часа нека ги помине сам, без обожавателите околу него, кои што еве го обидуваат, немој никако предвремени избори, имаме недовршени работи, бизнес таму, камионите се ваму, плантажите со марихуана се таму, процентите од овие не се собрани и така натаму и така натаму. Дорека ВМРО ДПМН негласно бара избори, од власта тактизираат. На денешната пресконференција функционерот на СДСМ, Костадин Ацевски, не одговори дали владата е подготвена да го прифати барањето на ВМРО ДПМН, па да се соочат преку гласот на народот. Ацевски го заобиколи делот од прашањето за изборите, па се фокусираше оти на лидерската средба требало да се разговара на многу теми, меѓу кои и се законот за јавно обвинителство. Се они најавуваат дека само една тема има интерес, меѓутоа ние не ги повикуваме да помогнат да се донесат системските закони кои се во интерес на државата и во интерес на евроатланските интеграции, пред се законот за јавно обвинителство, каде што е уфатен делот за СЈО. Ова не е прв пат опозицијата да вара предвремени избори. Во минатото првиот човек на ВМРО ДПМН, повеќе пати упати порака до власта, дека тие како партија се подготвени на мигдан да излазат и да се соочат со СДСМ преку гласачите.